Ќе се повтори ли ланската слика, кога во земјава немавме ниту еден пациент заболен од сезонски грип? Лекарите се сомневаат за неговото магично исчезнување, дали поради заштитните мерки, маските или пак сѐ се препиша на ковид-19. Оваа година, Министерството за здравство предвидува да набави 40.000 дози на четиривалентни вакцини против сезонски грип. Епидемиологот од Гевгелиската болница Олумчев конкретизира оти нема потреба да бидеме загрижени од сезонскиот грип. Грипот не најде простор да изврши еден масовен интерхуман трансфер помеѓу, нели, популацијата. Сезонската вакцина за грип очекувам да се исто оваа година, нели, да се аплицира, час поскоро, според мене, тоа би било подобро да се направи. Каква ќе биде овогодишната слика со заболени од сезонски грип, засега останува непознато, но сигурно дека нема да изостанат респираторните заболувања. Акцентираме сите заболувања дека ни се сезонски, не можеме ние сега само ковидот да го ставиме како сезонско заболување или како најактуелно заболување во моментот. Ќе ги имаме респираторните заболувања, астмата, нели, хроничните респираторни заболувања, грипот ќе ни биде тука, можеби ќе ни дојде уште некој друг вирус, така да мораме да бидеме подготвени. Ако се земе во предвид дека до вчера во Гевгелија со прва доза се вакцинирани 11.708 граѓани, а ревакцинирани 9101, и фактот што во Гевгелија се вакцинирани околу 64% од населението со една доза, е меѓу најуспешните во земјава.